Ја бубна мене, не ми ла трга џемперо. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине, госпоѓо. Да јаиме, за јадење сме. Така, така. Шо ќе јаиме? Пиреј, шо ќе јаиме. Шо? Пиреј. Добро, за двата пиреј, господине. Пиреј. Да, две порции, да. Добро. Пиреј ќе јаиме и... Не беше тоа книга, бре. Која книга, мори, пиреј за... А, компир, компир. Компири за јадење, гулаш ќе ни клаеш, не можеме многу да џвакаме. Добро. Еве, повелете. Фала. Повели, старо, шибај таму. Еве, повелете. Оди таму, ајде да платам. Лепче. Платно научи да ти... Лепче, лепче. Дај лепиња, оти ако му ја залепам една. Фала. А така. А така да каснам да ме види свето. Туку... Ле, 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 лапни, голтни, ова ко за стари луѓе, јас дека без заби. Маре, маре. Па не знаеш да направиш, зато ги јадам тие помите твои никакви. Сармите полни пешок. Така знам, така правам, се ти речам. Да не правиш. Ич да не правиш. Оти то, ти кога ќе направиш, не е направено ко на мајтапе. Ша збора. Ко на мајтапе. Види, море старио, шо пиши овде. Месечна достава домашна за пензионери и стари лица на топол оброк, салата и лепиња. А во саботите и верските празници десерт. Јанче, десерт. И сето тоа за само 3000 денари, човек. Значи, за мене и за тебе шестилјадарки, а? А, пензијата твоја. Тама, море, ќе ја дам цела, ако треба и ќе се назаимам, само ти да не готвиш. Аха. Да не те видам в кујна уште еднаш. Во кујната чевли ќе чувам од сега. Ништо да нема таму ти, да не се доближиш да готвиш. Преубо јадењето, преубо. Многу е убаво, многу. Јас викам да порачаме за дома. Да порачаме. Чупче! Кажете, господине? Види вака, ова за дома носите вака, ко за нас, ко за стари луѓе, така? Да, да, правим порачки, како не? Убо, супер. И десерт има, така? Се има, се, господине. Оти благо немам каснато од на син ми крштевката. Ова ништо не прави. Значи, запиши. Јонче и Еленица. Елени да те гадат на една. Јонче и Еленица на улица Ѓуро Ѓаковиќ. Запиши таму, 78. Готово, господине. Од утре ќе си јадиме од вашата кујна. Ете така, господине. Благо и се ќе касне. Фала, Чупче, фала. Ајде, ајде, побрзо таму и да заминеме да ги земам. Ајде, ајде. Ќе те напикам меѓу овие плачките, фуга ќе те направам, јади таму. Маја, шо правиш? Кај си, Мацко? Еве, порачката за на Борис Трезо. Еве, готово. Ајде. Полека само. Само овие се? Да. Добро, ќе се вратам после за на Димо Хаџидимов, овие. Добро, добро, се врати. Чупче, солта потфрлија. Сега. Не ми го тргај џемперот, реков стапа. Слушај вамо. Вака кога ќе се најадам, знаеш колку ми е убаво, се осеќам како биол, силен се осеќам. То меморија ми се враќа, знаеш дека се можам да ти кажам работи што, пример, вчера, завчера не ги памтам, знаеш колку меморија ми се разви. А, ај кажи. Ако ме верваш, ми се врати меморијата, памтам уште ко цицав, како дете памтам вака са, ми се излегва пред очи на мајка градата, кај што цицав. Која зграда? Не мори, градата, Еленицо, градата. Кај што цицав све памтам, на пред очи ми излегва. А, море Јонче, јас појќе ми се враќа меморијата, појќе памтам од тебе. Аха, памтам уште од пред да се родам. Во април беше така при квечерина. Ојдов со татко ми на игранка, а се вратив дома со мајка ми.